Во југозападниот дел на територијата на Република Северна Македонија лежи најголемата рамнина, Пелагониската котлина, сместен во нејзиниот северозападен раб на надморска висина од 620 до 680 метри, стрпливо чека и еден нов бисер за истражување. Токму на ова место се наоѓа една од 10-те најдобри болдер дестинации во светот. Неистражените гранитни карпи создаваат мистичен и нестварен пејзаж, а го опкружуваат градот Прилеп и неговата околина, при што важат за една од најпознатите области за болдеринг, како за почетници, така и за алпинисти. Детално се опфатени пет болдеринг зони или области: Прилепско езеро, Камена баба, Маркови кули, Трескавец и село Штавица Мариово. Благодарение на популаризацијата на болдерингот во овој крај, се организира и меѓународниот болдеринг фестивал Крали Марко. Најголемиот пресврт за топ болдеринг дестинација доаѓа по одлуката на тимот на Пецал да го вклучи Прилеп во нивниот реномиран Пецал Рок Трип 2014 фестивал. Денес промотори и двигатели на сите активности поврзани со болдерингот во овој крај се членовите на спортско-качувачкиот клуб Злато врв од Прилеп. Болдерингот ви овозможува блискост со природата и трансформирање на сонот во реално и уникатно доживување. Ваше е само да ја подготвите својата опрема за качување и да го започнете патувањето.